Утрово се случила вистинска драма во Струмичката обшта болница. Како на филм, група струмичани украле мртовец од инфективна амбуланта. Настанот се случил за кусо време откако човекот бил примен во амбулантата во тешка состојба. Керката и сопругата го донеле сега починатиот околу 9 часот наутро со отежнато дишење. Според директорот на болницата Наке Гогов, човекот за кусо време починал. Само неколку минути подоцна, вработените биле сведоци на несекојдневната случка. Инако ќе покренем постапка за силеджиството што го прават под фамилијата, негови пријатели, роднини кои се, за да сакам да ги заштитам персоналот на инфективно одделение, затоа што тоа е сепак стресна ситуација, да и сосети, гадости, се, навреди, секакви. Вработените во инфективна амбуланта не можеле да се справат со упорните мажи. Го повикале болничкото обезбедување од соседната зграда, но додека реагирале, починатиот бил однесен. Повеќе од 20-тина мажи го кренале починатиот пациент со болничкиот кревет и го носеле околу 20 метри до комбито кое што било паркирано во кругот на обшта болница. Од Државниот здравствен и санитарен инспекторат велат дека се врши вонреден инспекцијски надзор во Струмичката болница. Случајот е пријавен и во полиција од каде што се очекува да постапат против вклучените во невообичаената кражба.